Нерегуларностите и незаконитостите кои ги евидентира Цивил директно го ограничуваат правото на слободно изразување на граѓанската волја. Изборниот процес во Република Македонија и понатаму го карактеризираат сериозни институционални недостатоци, кои се последица на партиско-политички притисоци. Работата на најрелевантните институции во овој изборен циклус, Државната изборна комисија и Управниот суд, се со дискутабилен квалитет. Одлуките во овие две институции се очигледно засновани на партиски или етнички интереси и го занемаруваат владењето на правото, стои во соопштението на Цивил. Имајќи ги предвид сите нерегуларности и притисоци кои беа забележани од нашите набљудувачи во текот на целиот изборен процес, од долговлекувањето на изборите со проблематични одлуки од надлежните институции, само ја потврдува нашата оценка дека локалните избори 2013 не можат да се оквалификуваат како слободни и ненасилни. Од оваа асоцијација повторуваат дека сите нерегуларности и незаконитости кои ги евидентира Цивил и други организации и институции директно им го ограничија на голем број граѓани на Република Македонија правото слободно да ја изразат својата волја. Демографските интервенции, партиските притисоци, постапките на дел од припадниците на полицијата, како и институционализираната практика на уценување и купување гласови, злоупотребата на сиромаштијата, се доминантната слика за состојбата на демократијата во земјава, стои во последното соопштение на Граѓанската асоцијација Цивил.